Обвинетиот Јоко Поповски, виновен е за кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување од член 353, став 5, во врска со став 1 од КЗ. Па согласно наведената законска одредба, како и членовите 4, 32, 33, 34, 35 и 39 од КЗ, судот обвинетиот Јоко Поповски го осудува на казна затвор од 9 години. Во судот дојде во придружба на адвокатите. Замина со полициско обезбедување во Шуторизари. Некогашниот помошник министер за јавни набавки Јоко Поповски денеска беше осуден на 9 години затвор, а веднаш по читањето на пресудата е спроведен во истражното одделение. Обвинителката Фатиме Фетај побара притвор поради страф од бегство, а како пример ги посочи разузнавачите Груевски и Бошковски, кои бегајки од притвор се засолнија во Грција. Јачината на загрозувањето, односно повредата на заштитот од дозор, како и околността поврзана со тоа што против овој обвинет се води друга постапка која е пред завршување, исто за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување, упатуваат на реална опасност од бегство на овој обвинет, а тоа пак упатува на неопходност од определување на соодветна постапка построга мерка за обезбедување на негово присуство и за успешно водење на кривичната постапка. Имам еден син, кој што живее и се школува. И имам стара неподвижна мајка, и здравствените проблеми, и психичка да се осторува која што се навијаме. Така што, на истина, нито има можности, нито пак има потреба, нито пак сака, нито пак сме размислили за деца. Поповски бил вознемирен од високата казна затвор која му ја прочита судиката Добрила Кацарска, вели неговата одбрана. Изненаден од одлуката е и неговиот адвокат, кој најавува жалба пред апелација. Да се даде 9 години за кривично дело сторено пред 10 години, во јавна набавка за која што сега постои различно толкување на прописите дали биле правилно применети или не, е стварно, сметам, работа за која што не треба да се коментира. Ќе се обидам да се воздржам. Тоа го бараше и обвинетиот Ѓоко од мене, достоинствено, да ја сослушаме пресудата. Предвидената казна за Поповски се движеше меѓу 4 и 15 години, доби 9 години затвор. И оваа казна е првата повисока која ја извојува СЈО во предметите против функционерите од поранешната власт. Поповски утре не сака да се појави на судење и да ја слушне одлуката која ќе му ја изречат истите судии Кацарска и Тодоровски. И во случајот Тенке обвинет за злоупотреба на службената положба поради незаконска набавка на блиндираниот Мерцедес. Доколку биде спроведен од притвор, ќе ја слуша пресудата во друштво на екс-премиерот Никола Груевски.